Списокот со наставници и директори на средни училишта кои им вршат притисок на матурантите поради нивниот бојкот се подготвува и наскоро ќе го објави Средношколскиот сојуз. И покрај притисоците, бојкотот на наставата продолжува се додека надлежните не изнајдат решение за кратење на наставната програма по која ќе се полага државна матура. Представници на сојузот остварија средба со председателката на Комисијата за образование, наука и спорт Жаклина Лазаревска, но не постигнаа договор. Велат дека председателката не покажала интерес за нивните потреби. Средби имаа и сопратеници од редовите на ВМРО-ДПМН и Алијанса за албанците, кои целосно ги поддржаа. Над 12.000 матуранти ја бойкотира наставата, така што не треба да дозволат пратениците заедно со министерката не треба да дозволуваат повеќе да изгубиме ние како матуранти од наставата. Средношколците го отфрлаат правдањето на министерката Царовска дека 14.000 матуранти се пријавиле да полагаат државна матура, оти тоа и така е законска обврска, представувајќи десетина аргументи зошто бараат да полагаат со скратена наставна програма, ја повикаа Царовска да излезе со ист број на аргументи зошто да полагаат повеќе постоечкиот модел. Вчера подготвивме десетина аргументи зошто треба да се модифицира државната матура, затоа што исто така со овие 10 аргументи ние сакаме да го предизвикуваме министерката Царовска да излези со 10 аргументи зошто ние оваа година, оваа учебна година, оваа генерација на матуранти треба да полагат државна матура со 4 предмети. Поддршка стигна и од партијата Левица, која ја обвинија министерката за образование за игнорантскиот однос и побараа итно да најде решение. Средношколците најавија дека ќе продолжат со бојкот се додека ресорното министерство не ја скрати наставната програма. Вела дека е неприфатливо да полагаат доколку не се скрати наставната програма, оти цела година се соочуваат со потешкоти и со онлайн наставата, имаат скратени часови и отежната комуникација со професорите.